Дивата сеча во пораст, зголемен е бројот на кражби на дрва, но и случаите на продажба на огревно дрво кое потекнува од нелегална сеча. Поради ова, полицијата ќе ги засили контролите на терен со цел да се стави крај на пустошењето на шумите. Ќе се патрулира на патиштата, улиците, но и на дивите премини кои дивосечачите ги користат за транспорт на огревни дрва. Со цел откривање, спречување и намалување на нелегалните активности поврзани со нелегална сеча и транспорт на огревно дрво, пустошење на шуми, кражби и нелегална трговија со дрвната маса, екипи од полициски службеници во содејство со шумска полиција ќе ги засилат дневните, а посебно ноќните контроли на терен и ќе поставуваат контролни пунктови на одредени места. На удар и понатаму ќе бидат местата каде се врши нелегална сеча и продажба на огревните дрва, како и контрола на одредени правци на движење на нелегалните дрвосечачи и моторните возила со кои се врши нелегален транспорт. Но не само ова, надлежните од СВР Штип ги охрабруваат граѓаните да ги пријават случаите на бесправна сеча, доколку ги забележат во својата околина, но истовремено ги потсетуваат и дека купувањето на огревно дрво без дозвола е казниво со закон. Апелираме до граѓаните за подигање на општествената свест околу нелегалната сеча и продажба на огревно дрво, да не купуваат огревни дрва без соодветна документација, бидејќи истото е казниво со закон и доколку се пронајде таква дрвна маса, истата ќе им биде одземена. Воедно апелираме до граѓаните да излезат во пресрет на активностите што ги презема Секторот за внатрешни работи Штип и доколку располагаат со било каква информација за бесправна сеча на дрва, како и купување на дрва без соодветна документација, да пријават на бесплатниот телефонски број 192. СВР Штип оваа година за бесправна сеча на дрва има поднесено 18 наспроти 12 кривични пријави во истиот период лани.